Светот се развива секој ден. Секој ден гледаме нови успешни лица. И зошто еден од нив да не сум ја? Ова ми е главната инспирација и затоа сакам да вложам во самиот себе си и да се доедуцирам секој ден за да бидам еден од нив. Бидејќи доаѓаме од невладиниот сектор и во невладиниот сектор има многу активности кои не се добро промовирани, али се добро реализирани, ние мислиме дека го одбравме правилниот пат и дојдовме во Галексија да се доедуцираме во овој смер, бидејќи мислам дека е најбитно, освен спроведување на активности, да имаме и добар импакт во социјалните мрежи, бидејќи таму ни е целата наша таргет аудиенца. Менторите на Галексија се супер, почнувајќи од Ивана, Сара, Симона во почеток, Билјана, Теодора, сите се супер. И мислам дека во Македонија има еден феномен каде што мислиме дека сите работи можеме сами да ги направиме, но откако ќе ги запознаеш овие ментори, ќе видиш и ќе сватиш дека стварно со таков тим кога работиш и твоите очекувања и твоите резултати ќе бидат многу подобри. Како млад човек имам премногу идеи. Едвај чекав да дојдат менторски сесии за да ги искажам моите идеи, да видам што мислат моите ментори за истите идеи. Единствениот совет што го зимав и што ми е многу битен е: фокусирај се во една идеја и не ги очекувај резултатите одма, давај време на резултатот. Бидејќи во формалното образование не ги учиме работиве што би требало да ги научиме, така да треба нив да ги научиме со неформално образование и искуството што го имавме во Галексија, мислевме дека направивме прав чекор, бидејќи секој работодавец и во иднина, мислам дека ќе биде невозможно да прифати некој на работа ако нема елементарни знаења во дигиталниот свет. 21 век сме, сè е дигитално, нашата држава чекори по дигитализација. Не сме држава што имаме големи природни ресурси, но треба да се фокусираме во дигитализација, зашто со тоа можеме да придонесеме и во раст на економијата, но да имаме и нашата сатисфакција, бидејќи е смер со перспектива. Кога одлучувате да се доедуцирате во неформалното образование, секогаш прво нешто што ќе направиме е ќе влеземе во интернет и ќе побараме некои артикли да ги прочитаме. Од толку многу работи што имаме во интернет, често се случува да се изгубиме во цела оваа ситуација, така да што ја топло би ви препорачал Галексија, бидејќи не само што зима сертификација препознаена низ целиот свет, но има и прекрасна атмосфера и супер тим.